продолжуваме во студиото и како што можете да видите во најавата, ова утро на наша огромна чест и задоволство ја имаме министерката за одбрана Славјанка Петровска, со која што и ќе најавиме и секако одбележувањето на 18 август, денот на армијата, секако ќе позборуваме и на други интересни теми. Господи Славјанка, ви посакувам добро утро, добро дојдовте во Здраво Македонија. Добро утро, благодарам на поканата. Така. Одбележуваме убав празник и во пресрет на 18 август даваме почит на секој припадник на армијата. Па ете како ќе се одбележува овој ден и што се е предвидено како за одбележување на денот на армијата. Овој ден се одбележува секоја година затоа што е прогласен како ден на македонската армија и тоа е само единиот ден во годината кога навистина се посветуваме со различни церемонии или свечености да го одбележиме денот и како што рековте да им дадеме признание и почит на секој еден припадник и сега во моментот во кој што се дел од македонската армија, меѓутоа и што некогаш биле дел од македонската армија, затоа што во изминатите оваа година 31 година од самостојувањето и формирањето на македонската армија навистина многу е направено и многу е постигнато. И тоа не е дело само ниту на еден министер се разбира, ниту само на една постава од армијата и од генералштабот, меѓутоа тоа е се наследува таа ситуација и само се надополнува и надградува. И тоа во суштина е убавината кога започнувате некои процеси, особено ова препоставувам успесите кои денеска се бележат на македонската армија, се гордости за луѓето кои биле од самите почетоци во македонската армија без оглед на тоа на кои позиции се наоѓаат. Оваа година, како и секоја година, всушност два дена го одбележуваме денот со официјални свечености и церемонии на 17 и на 18. Случувањата ќе бидат на стадионот, војниот стадион во рамките на градскиот парк во Скопје. На 17 ќе има една церемонија која ќе биде повеќе насочена и посветена кон одавање признание на вработените и на припадниците на македонската армија и на вработените во министерството, додека на 18 е главната или свеченоста на која што ќе присуствува и председателот на државата, кој е врховен командант воено, се разбират членовите на владата, председателот на владата и ќе следуваат одликување, односно поставување и унапредување во чинови генерали, кој го прави председателот на државата и од моја страна ќе бидат промовирани новите полковници во македонската армија. Така, дали ќе имаме гости од надвор некој на оваа свеченост која што... На оваа свеченост сега ќе имаме се разбира протоколарно, секогаш ги бокануваме амбасадорите на земите членки на НАТО и Европската Унија. Низ кои изминатиот период, изминатите години, навистина имаме одлична соработка и особено оваа година и минатата година, јас како министерка за одбрана можам тоа да го посведочам. И всушност тоа се наши пријатели, затоа што секој на годините оној однос професионален и партнерски надминува и го наградувате во едно големо пријателство и секој еден нареден и министер и припадниците на армијата тоа само го надоградуваат, а секогаш свеченостите се тука за да ги прославиме и со пријателите се разбира и со најблиските. Така. Едно прашање кое што беше поставено на нашата социјална мрежа, па би сакала ете да искористам прилика да го поставиме и да го разјасниме. Дали ќе се промени границата од 45 години на 52 години за да им се прекине работниот статус за работа во арама? Да, ова е прашање кое беше поставувано изминатиот период во неформална комуникација моја со представниците на синдикатите, меѓутоа такво размислување за сега нема. Зошто се станува збор за професионалните војници кои согласно законот за служба во армија сега го прекинуваат својот работен однос бидејќи се професионално ангажирани со навршување на 45 години старост. Во законот, оно што е многу значајно и е новина од минатата година и ме радува што веќе се имплементира и на големо се користи како можност, е што сме свесни како работодавец или како некој кој има обврска да се грижи за вработените и во текот на нивниот работен процес, меѓутоа се разбира и кога ќе прекине работниот однос со министерството по основ во случајот со професионалните војници прекина нивниот договор за работа по основ на наполнување 45 години или пензионирање. За останатите се разбира, сме должни да обезбедиме услови што тие луѓе понатаму ќе прават. И согласно измените на законот од минатата година, имаат повеќе можности за разлика од претходно, имаат можност да добијат отпремнина која изнесува две просечни плати
за секоја година помината во армијата. И тоа е еден, да речам, голем исчекор кој беше направен минатата година, заради тоа што на тој начин сакаме да им возможиме можност на професионалните војници кога ќе прекинат со работниот нивен ангажман во Министерството, да можат да имаат доволно финансиски средства, дали да започнат некој свој бизнес, дали да помогнат некој тековен бизнес, значи да имаат можност да си го осигураат понатамо своето живење. Но исто така се разбира имаат и други можности, а тоа да бидат превземени во некои од државните институции, најчесто тоа е во пожарните низ државата или во шумската полиција, одноодамна и во Министерството за внатрешни работи. Значи не сме сконцентрирани само на еден начин како да им се олесни животот понатаму, туку на многу повеќе начини. Но засега немаме размислување дека оваа старосна граница треба да биде поминета на 50, заради тоа што сепак активноста на професионалните војници во текот на нивниот работен век навистина е голема, навистина тие се изложени на многу потешки и пообемни и физички и психички се разбира активности кои можеме да кажеме дека навистина со текот на времето го исцрпуваат организмот. Но се разбира и им имаат доволно предизвици за тие додека на навршат 45 години кои што навистина ги истрошуваат и ги прават помалку подготвени од она што можеле да го направат, се разбира, кога започнале својот работен век. Но тоа се сепак многу добро обучени, професионални личности, кои за сиот период додека трајал нивниот работен век, навистина добро се оспремиле и навистина ги извршуваат задачите многу професионално. И токму заради тоа во законот се оставени можностите тие да бидат превземени и во некои од другите институции, се разбира, кои имаат потреба од нивниот ангажман во иднина и се разбира на тој начин понатамо да допринесат за доброто на државата. Така, бидејќи армијата навистина се наоѓа во сите оние природни катастрофи кои што ги снаоѓа одредено општество, тие се вклучуваат во сите оние, да речеме, спасувачки, дали тоа се поплави, пожари, сето она, тука е сепак без разлика на сите оние други ресурси кои што ги има, армијата секој пат се вклучува и во такви некои случаи, па верувам дека се обучени за се и ете, можат и понатаму да го најдат своето продолжување за работа во одредени други институции. Апсолутно да, изминатиот период покажавме со неколку примери за жал. Не убави, меѓутоа земјотресите во Турција кои се случија, немаше двоумење ниту од моја страна како министерка да ја предложам на владата, ниту од страна на врховниот командат и началникот на генералштабот дека треба да понудиме наша помош. Исто сега го направивме истото и во случајот со поплавите во Словенија, заради тоа што знаете како не заради тоа што сме членка на НАТО алијансата, меѓутоа солидарноста и сојузништвото е нешто кое што природно и припаѓа на армијата, би рекла. И оној повик секогаш кога некој има потреба од помош или од било каква поддршка, армијата е тука да помогне. Мене ме радува тоа што изминатиот период, без оглед на критиките, се разбира, кои се присутни во јавноста и тоа во демократија да ги треба да ги има и нека ги има, затоа што тоа не прави да бидеме подобри. Ме радува што припадниците на македонската армија никогаш не биле обесхраберни од тие критики, напротив, се чувствуваат уште повеќе мотивирани и ме радува и фотографиите што изминатиот период ги споделивме со јавноста за тоа како помагаат и како се справуваат со последиците од поплавите во Словенија. Се разбира, беа наградени и во Турција за нивниот ангажман и едноставно се гордост со која што се разбира сите ние се гордееме. Така. Министерско место на армија верувам дека носи многу предизвици. Како, ете, некако вие како жена се носите со оваа позиција како прва жена во армијата? Дали некој пат за вашата кариера сте размислувале дека ќе бидете дел од армијата на чело, да речеме, на ваква една позиција? Колку тоа ви го тежнува секој ден вието? Како всушност ете нашата министерка Славјанка се буди наутро? Кој ве буди? Јас во принцип сум ранобудник, значи немам проблем со тоа да станам и порано кога треба. Меѓутоа, сега во последно време станувам исклучително порано заради кученцето кое го вдомив.
и со која што се уште ги си ги учиме навиките и повеќе јас незините отколку таму и да се разбира, затоа што се уште малечка. И деновите, овие неколку дена после враќањето од домот, така ми почнуваат, поприлично рано, околу 6 часот, со редовните оние утрински, да речам, ритуали кога имате кученце, собствениците на кучињата најдобро го знаат, утринско шетање и така натаму сите обврски, и потоа се разбира подготовките за работниот ден, затоа што во принцип сакам да бидам на работа порано, не ги терам останатите да бидат на работа рано или не внимавам на тоа дали 5 минути, некои 10 минути ќе задоцне. Во принцип сум како шеф и како работодавач флексибилна за тоа. Меѓутоа сакам работите да бидат завршени и не сакам работниот процес да трпи. Така што денови во овие денови така некако порелаксирано ми започнуваат, иако многу многу рано, меѓутоа тоа ме прави веројатно повстрекна, па затоа и вака со позитивна енергија дојдов и во утринската емисија. Да се биде жена министерка за одбрана, иако јас не сум првата жена во Македонија која е министерка за одбрана, па веројатно мојата претходничка госпоја Ташкиринска имала повеќе работа и напор да ги разбие стереотипите. Меѓутоа, кај еден дел во армијата не се присутни тие стереотипи и тоа ме радува, заради тоа што сум прифатена како личност пред се, како човек во кој што има искрени намери да допринесе, се разбира, за армијата. И ме радува што многу често и генералите и останатите знаат да искоментираат дека имам храброст да донесам одлуки. Меѓутоа, знаете како, кога ќе бидете поставени на некоја позиција, има моменти кога помалку треба да се зборува или да се објаснува, повеќе треба да се работи и апсолутно да се донесат одлуки. Изминатата нешто повеќе од година дена, како што сум министерка за одбрана, имав, за жал, и неубави ситуации, кога навистина требаше многу брзо да се носат некои одлуки, кои беа поврзани со... Стресно ли е тогаш, се двоумите? Кој ви помага во тие ситуации? Знаете како, во принцип, секогаш е многу важно да имате луѓе на кои имате, во кои имате доверба и за кои знаете дека ќе ви го дадат вистинскиот совет во тој момент. Од после може да ги коментираме одлуките, знаеме да, јас знам да бидам и многу самокритична. Меѓутоа е многу важно во тој момент кога се носи одлуката да биде брза, но да биде темелна, да не биде избрзана. Меѓутоа да, некогаш времето на вистина е скапоцано. Мило ми е што и во Генералштабот и во Министерството за одбрана има професионалци кои на вистина прво многу добро си ја знаат својата работа. И не само Министерството и армијата, туку и државата треба да биде горда што такви луѓе има во оваа институција, кои што навистина, јас би рекла дека во вистински правец ја го насочуваат политичкото раководство во Министерството. И тука имате жените повеќе храброст, еве во армијата, верувам и дека и повеќе како се пријавуваат во изминативе години жени кои што сакаат да бидат дел од армијата, полицијата и сакаат да бидат на ете позиција од капетани и да бидат дел од... Да, ме радува фактот што сите огласи кои досега ги имавме изминатата година, меѓутоа трендовите покажуваат и за претходните години, и дека бројката на жени кои се заинтересирани се пријавуваат и дури на пример избиваат, би рекле, на првите позиции, се зголемува. А ако да кажеме само еден податок од 2012 година, тој процент бил во заприпаднички во армијата на сите нивоа бил околу 5,7 или 5,8%, веќе минатата година тој процент е дупло поголем, односно 10,8%. Така што трендот е да се зголемува, да расте, и пред се тоа се должи прво на овозможување на соодветна клима, би рекла, атмосфера, работна атмосфера, затоа што жените во армијата не се гледаат само како бројка, туку навистина се гледаат како соодветен партнер и соодветни припадници кои навистина даваат се од себе, па би рекла дури некогаш и многу повеќе од тоа што го даваат мажите, баш заради таа нивна и храброст, меѓутоа и борбеност, и се разбира желба да се покаже дека не се само бројка во општеството или во армијата, туку навистина вредат. Да, и сметам дека е убава така како некоја симбиоза, каде што ете и мажите и жените ќе се даваат дополнителен мотив за подобри достигнувања и за секоја онаа позиција која што ја имаат во армијата. Ни споменавте дека бевте на одмор, па каде бевте на одмор, каде се одморивте и ете какви спомени и убави моменти ни носите таму. Ова година за прв пат како дестинација за одмор ја посетив Турција.
А во два дела беше мојот одмор, малку беше прекинат заради некои службени обврски овдека од бележувања. Првиот дел беше во Измир, неколку дена, малку комбинација од се разбира плажа, море, сонце. Так. А вториот дел беше неколку дена во Истанбул, преобавиот Истанбул, можност да се видат уште еднашка по знаменостите на градот, меѓутоа се разбира и да се ужива во убавата и опуштена атмосфера таму. Така. Е, па, одлично, верувам дека ете се одморивте, веќе се забележува на вашето лице дека се свежи, верувам дека со леснотија ќе помине и ово одбележување на 18 август и овие два дена кои што ќе имате како прослава за армијата и секако за сите оние ваши работни обврски. Ви благодарам што денеска бевте дел од утринската и секако се гледаме во наредна прилика. Ви благодарам на поканата. Се надевам дека не ги оптеретивме гледачите со премногу информации од област од областта која покривам. Меѓутоа, една најава само ќе ми дозволите. Следната недела, по фаза на подготовка, се разбира јавноста дополнително ќе информираме. Оваа година се одбележува еден јубилеј од формирањето на првиот батальон Мирча Ацев на Слава и Планина, така што во текот на наредната недела ќе има по тој повод некои свечености одбележувања и таму, меѓутоа се разбира јавноста ќе информираме дополнително за тоа. Да, и ние секако ќе ги проследиме. Министерке, убав ден. Убав ден и вам.